вечер, вие сте со уште едно ново издание на Еврозум и денеска посветено на јубилеот на 20 годишнината од падот на Берлинскиот зид. Вечерва во овој контекст ќе зборуваме за резолуцијата на Советот на Европа, во која беше побарано земјите од поранешните комунистички режими да расчистат со хипотеките и темните сенки од минатото. Вечерва на оваа тема во Еврозум ќе гледате. Советот на Европа одамна препорача да се расчисти со мистериите на комунизмот. Во Македонија минатото се уште го отежнува патот кон иднината. Кои се убиците на луѓето чии скелети повеќе од 20 години лежат во пештерите во Јасен? Кој го нарачи убиството на 52 велешани? Приказните дека имало ликвидации вртат низ јавноста. Ние знаеме и за конкретни случаи. И државата и така ги ушат младите. Асно па 92-а. 91. А интервалот 1000 души што бевме у затвор, што не убивава, палева, фрлева од татот. Додека во Берлин паѓаше зидот, во Македонија насилно се рушеат зидовите по домовите. Muri Berlinit në të ko urdhzu, po urdhzu pa viktima. Në vërtet të murët që urdhëshin këtu para oborreve, para shtëpis, pra mori edhe viktima. Ato viktima mjerisht ende nuk po zbulohen fajtorët. Јубилеот од падот на Берлинскиот зид не опоменува. Македонија мора да расчисти со хипотеките од минатото. Советот на Европа пред 2 години донесе резолуција за расчистување со злосторствата и мистериите кои зад себе ги остави комунизмот. Што се случува во Македонија и колку оваа резолуција е испочитувана? За почеток нешто околу мистериите на пештерите во Јасен, каде неодамна беа откриени човечки скелети за кои утврдено дека се таму уште од средината на 80-тите години. Кои се тие луѓе? Кој ги убил и дали уопшто ги убил? Се уште се неодговорени прашања. Одговор бараше Сашка Цветковска. Кога ќе го погледнете резерватот Јасен, ви изгледа просто неверојатно дека овде лежат тајни закопани од времето на ЈНА, мрачни и непријатни вистини. Авантурите на спеолозите во потрага по откривање нови пештери во резерватот Јасен пред околу 2 месеца завршија со едно непријатно откритие. 3 скелета, коски на непознати луѓе. Анализите на форензичарите покажаа, коските им припаѓаат на непознати луѓе. 2 од скелетите се стари 20 години, еден околу 10. Но чии се коските? ДНК анализата тоа треба да го покаже. Но дека МВР има ДНК база од сите исчезнати е малку веројатно. Од кривичниот суд каде на случајот работат истражните судии, нема да ви го кажат ни тоа што веќе се знае. Во недостаток на докази кои поради нечија волја или неволја не можат да се најдат, останува да се сомневаме. Синан Витија бил воен старешина во ЈНА. При распадот на Југославија заминува во хрватската армија. 1993-та влегува на македонска територија и никогаш повеќе не излегува. Весникот 24 часа работел на сторијата за Синан Витија и ја истражувале можноста еден од скелетите во Јасен да е всушност неговото тело. Семејството се сомневало дека Синан бил ликвидиран во Македонија по нарачка на тајните служби на Југославија. Тој имал една потерница од страна на тогашната ЈНА. Од тој момент се отвара дилемите дека која е дестинацијата на исчезнувањето на овој пилот, на лицето Синан Витија. И во последно време од страна на блиски роднини има сомнение дека можеби телото на Витија, на исчезнатото лице, е еден од исчезнатите кој е најден пред 2 месеци во резерватот Јасен, во јамите на резерватот Јасен. А колку било лесно да се исчезне во Јасен? Во резерватот каде ловеле Тито, Кастро, милиардери и државници. Во резерватот затворен за јавноста од 2005-та. Едноставно никој не би можел да ве побара. И ден денес, помеѓу старите воени старешини Јасен е табу тема. Што представувал Јасен и под чија команда бил? Каква стратешка точка на ЈНА?
е местото под кое е изградено и подземен град замислен оттаму да командува државниот врв во време на војна. Пред распадот на Југославија, Јасен е под водство на генерал полковник Милутин Кукањац, а пред него со Јасен командува хашкиот бегалец Ратко Младич. Ниту војниците со пониски чинови во тоа време не можеле да влезат во Јасен, а камоли цивили. Дали во Јасен се ликвидирани непослушниците на режимот, останува да се погодува. Од Комисијата за лустрација велат дека во текот на нивната работа тешко би можеле да се сретнат со вакви откритија. Се е можно. И можни се уште многу други Јасени. Знаете, јас би сакал во процесот на лустрација ние да се сретнеме исто такви информации за вакви злодела, меѓутоа искрено не мислам дека постојат толку глупави тајни служби кои што оставаат за себе траги и запишани каде е, што е извршено, како е извршено. Меѓутоа ја навистина не прејудицирам ова, нема врска што можело да се случи во Јасен, меѓутоа приказните дека имало ликвидации вртат низ јавноста. За политичките затвореници во тоа време било лесно да се заврши некаде каде ни гробот нема да ви се знае. Секој кој ја прокламирал идејата за независна Македонија, секој кој макар ќе помислел дека Тито го испазарил Солун, завршувал во Идризово. Но не за да лежи, туку за да умре. Ефтим Гашев, борец за самобитноста на Македонија, бил осуден на 12 години затвор, оти како што вели, бил патриот, мачен и тепан, е еден од малкуте затвореници кои го преживеале Идризово. За него има многу Јасени. Телата на убиените затвореници никогаш не биле давани на семејствата. Затоа каде лежат коските на прогонуваните и зошто не плаќаат виновниците, Гашев и ден денес бара одговори. 5 студенти утепани, млади деца, номеровчиња, не вакви со лопатите, него вистински со срце, толкаво големо. Па кој ќе ви каже да кажеме, имавме у тоа време затворени 25 свештеника. И ако да кажеме Македонија тогаш сиромашка земја, ако имала 50 или 100 попа, 25 беа у Идризово. И 4 попа се убиени. Па тоа е илустрација, драго мој дете. Каде сте? Каде е тоа? Тие у затвор за време на издржување на казната се убиени. Издржува казна, се држи патриотски и го убива. Го фарла Тодорска. Но во телото не се најдени. Па ние до тело не. Па ние до тело не најдени. Но тој верува дека се знае и се е познато. Сите исчезнати, сите одговорни за прогонствата. А има ли навистина податоци? Македонија е една од ретките држави сега од бившата Југославија каде што многу работи се криет. Се уште се криет. Многу работи се уште се криет. И покрај тоа што велим дека многу работи се откриени. Доколку на историјата и се дадат малку повеќе од врзани раце и се дозволи увид во документацијата која што се уште љубоморно се чува во архивите на МВР, тогаш навистина ќе имаме многу работи и многу полесно ќе одиме напред и ќе бидеме ослободени од оние стеги кои што се уште нас не нарекуваат една од земјите каде што се уште смет под стегите на комунистичката рака, односно на стегите на комунизмот.